opština Strumica во моментот функционира со незаконски градоначалник кој не може да носи одлуки. Еве ги фактите. На Зоран Заев му престана мандатот на градоначалник на Општина Струмица на 30 декември 2016 година со верификување на неговиот мандат за пратеник по Собранијата на Република Македонија. Престанокот на градоначалничкиот мандат на Заев настана поради неспојливост на функцијата градоначалник со функцијата пратеник. Согласно законот, членот Советот на Општина Струмица е определен да ја врши функцијата градоначалник по престанокот на градоначалничкиот мандат на Зоран Заев. Исто така, според законот, во случај на престанок на функцијата на градоначалник, избор за нов градоначалник нема да се спроведува доколку до новите локални избори има помалку од 6 месеци. На 30 декември 2016 година, кога му престана мандатот на градоначалникот Зоран Заев, имаше помалку од 6 месеци до локалните избори во мај годинава. И во таков случај, како што спомнав, според законот, не се спроведуваат нови избори, туку се поставува член од Советот кој ја врши функцијата градоначалник. Дотука се е во ред и согласно пропишаното со закон. Меѓутоа, локалните избори се презакажани за 15 октомври, што значи дека од престанокот на градоначалничкиот мандат на Зоран Заев, сега се поминати повеќе од 6 месеци, а во таков случај треба да се спроведат избори за градоначалник на Општина Струмица. За разлика од редовните избори кои ги распишува председателот на Собранијето, процедурата е помалку поразлична при распишувањето на избори во случај на престанок на мандат на градоначалник по сила на закон, како што е случајот со Зоран Заев. Имено, во таков случај, потребно е Министерството за локална самоуправа да ја извести владата која констатира престанок на мандатот на градоначалникот Зоран Заев и истовремено владата треба да иницира постапка за распишување нови избори во Струмица поради престанок на мандатот на градоначалникот Зоран Заев. Затоа НДМ апелира до владата веднаш да ја преземе потребните чекори за отстранување на овој тежок и опасен превик, бидејќи само по себе е скандалозно сознанието дека во моментот Општина Струмица има незаконски градоначалник. Со еден збор, премиерот Зоран Заев да иницира постапка за избори во Струмица поради престанок на мандатот на градоначалникот Зоран Заев. Ви благодарам.